Господин Славевски, ве прашувам како поранешен министер за финансии, како економски експерт. Каква е економската ситуација во Македонија во моментот? Лоше. Лоше затоа што речиси да немаме раст или тој е многу низок. Се намалува бројот на вработените во индустријата. Слушнавме пред некој ден за проблемите во текстилната индустрија. Ние губиме цела една дејност, нели, која што наместо да се модернизира во изминативе 4-5 години, тргна по патот или има судбината на она што го најавува некои владени министри дека можеби не ни треба, па не знам кај ќе работат луѓето од некои делови од источниот дел Македонија. Ние имаме во моментов највисока стапка на инфлација, односно имаме стапка на инфлација двојно повисока од еврозоната. И тоа сакам да ова е на некој начин порака и до Централната банка, која што е задолжена за ценовната стабилност како прва нејзина цел, да барем укажеме на опасноста дека секое раздвојување на стапката на инфлација или разлика значителна од нашата инфлација во споредба со инфлацијата во еврозоната врши притисоци врз девизниот курс. Во прво време или на краток рок ја намалува конкурентската способност на македонската економија, затоа што нашите стоки стануваат релативно поскапи во однос на нашите конкуренти надвор и во однос на стоките што се продаваат на европските пазари. Тоа може да има и далекосежни последици. Понатаму, еден друг ефект од нечинењето или доснењето со мерките на монетарната политика, да оставиме сега фискалната политика тука, ги знаеме какви се перформансите од нереализирани капитални инвестиции, во изминативе неколку години трошења од популистички цели, закупување на гласови и така натаму, нешто што е за секаква осуда, но кај монетарната политика, видите, нешто што треба да биде разјаснето во јавноста. Монетарната политика која што требаше можеби уште од минатата година започне со зголемување на основниот инструмент, каматна стапка на благajničkите записи, сериозно доцни и подпомага да се дува, односно да се надувува меурот кај недвижностите во однос на цените. И внимавајте сега, малку сме затечени, малку јавноста е затечена, луѓето не знаат како да го објаснат тоа. Некои мислат, се разбира, оние кои што го имаат решено стабеното прашање, оние кои што имаат средства да купат нов стан и така натаму, се задоволни. Но што станува со младите луѓе кои што и онака не можеа да дојдат до стан, се снаоѓаа некако, сега е уште полошо. И внимавајте сега, под изговор дека ние доколку ја зголемиме позначително каматната стапка, а нема друго, тоа е инструмент за да се скрши рбетот на инфлацијата, да се намали инфлацијата барем до европските нивоа, да не биде 20, да биде 10, само мање. На овој ниво споредено месец со месец 2022-2021 година. Значи имаме прелевање на средства од штедачите, сега од штедачите и најсиромашните слоеви, да речем пензионери, социјални случаи кои што мора да плаќаат многу повисоки цени за основните животни производи, вклучително и енергенсите, од нив се прелева доход, а оди во раците на оние кои што купуваат втори или трет стан да затвориле пари, заштеда, затоа што можеби тоа е рационално лесување, прениски се каматните стапки на депозитите, или да се занимавале со дејност издавање станови. Ова е сериозно нешто што треба да го разбере монетарната политика и Централна банка. Да му објасниме на обичниот човек, значи цените на длъжностите нереално се покачени, тоа е меур кој ќе пукна, тоа сакате да кажете? Па видите, во Канада, при слична политика, за 9 месеци цените на становите, куќите се намалени веќе за 9%. Моје предвидување е дека ова што сега се држи, ова висока цена за 20%, внимавајте, ние сме имале за една година за 20% раст на цените, тоа никош сме го немале на квадратот, на стамбениот квадрат. При една одговорна монетарна политика мора да дојде до некои корекции надолу. Така, господин Славевски, сите сме сведоци на големите покачувања. Од друга страна, владата најавува никакви мерки, најавуваат намалување на електричната енергија за прехранбената индустрија.
Ќе доведе ли тоа до намалување на цената на, не знам, на лебот и на млеко? Вака сега, значи, само во два делова ќе го одговориме. Првиот е како додаток на она што претходно беше кажано. Внимавајте, инфлацијата значи хаос. Во услови на висока инфлација, веќе се губат оние рутини, да речеме, на нормално работење, кога ќе започнете и како бизнисмен, и како потрошувач да се плашите што ве чека во блиска иднина, во однос на цената на набавките, на инпутите и во однос на готовите производи. И во тој хаос доаѓа нешто што јас го нарекувам потрага по вистинска цена. Знаете, се обидуваат. Ево јогуртот, дај да видиме, ќе му ставиме цена 90 денари. Кога ќе видат дека рокот поминува, па ќе го симнат, па некој попусти, така натаму. Значи, тоа на англиски се нарекува price discovery или откривање на цената и кај нас е поврзано со хаосот, со високата стапка на инфлација. Сега за ова за мерките. Так. Мерките се, како да кажам, во рамките или надвор од рамките на она со што располага буџетот. Ние чекавме 4-5 месеци, имаше најава за издавање на еврообврзница, се види дека не можеме или тоа би било прескапо, па започнавме со уште еден друг многу неповолен начин на задолжување кај приватни субјекти, кај Шпаркасе банка, кај Дојче банка, сега ова средства од Меѓународен монетарен фонд кој што најверојатно Зошто е тоа така? Може да издаде странски обврзници, не може да... Не, па веројатно не, затоа што прво состојбата на пазарите, како што одминуваше времето, постојано се влошува. Прво интересот е слаб. Интересот е за слаб на инвеститорите, како што е слаб веќе заради намалената ликвидност во економијата, интересот за купување на државни хартии од вредност и благајнички записи. И второ, високите каматни стапки. Значи, да го заокружиме одговорот на прашањето, во ред би било, да речем, компаниите добијат поддршка, но ево веднаш гледаме технички проблеми, кои производи, кои компании, затоа што ево земете имаме една компанија која што во рамките на својот асортиман произведува масло за јадење со аквизиција на една друга, зборувам за брилјант, нели, така натаму, собственост на витаминка, ама ти имате друга палета на производи. Сега што ќе поддржувате, односно како ќе се раздвои тоа да поддржувате електрична енергија за производство на масло за јадење, а кондиторските производи секако треба да имат пазарна цена. Во секој случај многу малку за доцнето и се разбира во услови на недостиг на средства во буџетот заради претходно недомаќинско работење. Така, господин Славевски, како е можно цените на основните прехрамбени производи во Германија да се на исто ниво или да се поевтини од Македонија? И самиот бев сведок неодамна дека цената на лебот, на млекото во Германија е поевтина од Македонија. Ево, два фактори тука влијат. Едниот е сепак растот на цената на инпутите, но ќе кажете веднаш и за нив, и за нивните производители расте цена. Објаснување е тоа што нашата инфлација е повеќе од двојно повисока од инфлацијата во Германија и ево со тек на време, нели, ако така одат работите и цените на основните животни продукти ќе ги достигнат цените таму. Внимајте што е долго време, ова е многу битно. Ние сме во споредба со Германија или во споредба со просекот на Европската унија. Ние се одржуваме како економија, како животен стандард и слично, со тоа што она што самите го произведуваме, домошно произведени стоки, услуги и така натаму, заради тоа што и цената на нашиот труд е пониска, цените се пониски, значи цените на сите услуги. И тоа на некој начин го одржува и општествениот консензус, социјалниот мир и така натаму. Сега со високата инфлација, тоа е се нарушено. Она што СДСМ сакаше да ја враќа, средна класа и тогаш постоеше, така наречената средна класа, високата инфлација ја брише средната класа. Кога ние сме стигнале цените на основните животни продукти да бидат еднакви или повисоки со тие во Германија, кога сме стигнале цената на едно еспресо услуга, нели, така натаму во Скопје, да биде евро и пол, а во Италија кога порасна од евро на евро и 10 започна побуни, протести, знаете, тоа е во нивната традиција и така натаму. Така што мислам дека ова е аргумент плюс да се поводи сметка за инфлацијата и монетарната политика.
Така, постои ли опасност од затварање на компании или комбинати од кои се храни и живее цел град во вакви услови? Еве најавуваат некои текстилната индустрија дека ќе затвора, дека веќе не можат да работат. Може ли тоа да ни се случи? За жал, нели, ево имаме и досега затворање некои компании, така. Но одговорна влада би требало и претходно да преземала некои мерки и сега да има одговор на тие, како да кажам, сериозни прашања за стандардот и обстаднокот на граѓаните. Потребно е се во што е наша моќ, нивна моќ да направат, што со помали лузни да излеземе од оваа криза. Јас само да подсетам, не имавме тешка криза, економската криза, финансиската и економската криза од таму 2008, 2009, 2010, која што се провлече дори 2012 година. Си не ја забележавме, обично човек не ја забележи. 2012 не имавме рецесија. Но тогаш, како што знаете, мислам, тоа е напишано во извештај на меѓународни финансиски институции, Македонија во споредба со европските држави, особено во споредба со земјите од регионот, речиси најбезболно ја помина кризата. Се разбере, имавме последици, но сега сме во обратна ситуација. Во обратна ситуација затоа што некои други земји со попаметни политики полесно поминуваат низ кризата. Кога оваа власт доаѓаше, велеа дека ќе ви држат лекции по економија. Се чини ништо од лекциите? Па нема кој да ги држи лекциите. Видите, некако исчезна предавачите. Тука мислам, нели, на една двојка во првата влада на Социјалдемократскиот сојуз, ултралеви економисти Тевдовски и Бранимир Јовановиќ, кои што беа заговорници на овие тези и така натаму, и сега дојдовме во ситуација Социјалдемократскиот сојуз. Голема партија со традиција и така натаму, да нема економист. Туку сите економски ресори да ги како да кажам, да ги отстапи на коалицијскиот партнер. Така што добро и таму има, како да кажам, добри колеги и слично, но треба се нагласи дека треба се бара одговорност од Социјалдемократскиот сојуз зошто се амнестира на некој начин од нудењето решенија и објаснувањето на тоа што се случува во Македонија на економски план. Така, од друга страна, повеќе пари се чини даваме за оштета и за плаќање пенали за нереализирани проекти, отколку за изградба на инфраструктурни проекти. За жал, ево, меѓу другото и ова што е, да речам, со финансирањето од страна на Европска банка и за решавање на јавниот градски превоз во Скопје. Но не е само тоа, и клиничкиот центар пеналите, се најаво продолжување на рокот на автопатот Кичево. Да, тоа веќе стана европски феномен и брука за една влада, за изведувачи и така натаму. Сега слушам таму 2026 година имавме рокови дека наводно парче ќе биде пуштено. На социјалните мрежи сега вела дека автопатот во МРО почнува номер ќе го доврши. Виде ли така? Па најверојатно ќе треба тоа да се почека. Господин Славецки, ви благодарам за разговорот, посакувам многу здравје и се надам дека ќе пребродиме оваа економска криза. И јас на сите им го посакувам ова последно во врска со кризата и вас ви посакувам добро здравје. Благодарам на поканата.